Кога дискутираме за несоница, ние подразбираме една повторлива, значи повторувачка потешкотија да заспиеме, или пак ние можеме да заспиеме, успеваме да заспиеме, меѓутоа имаме проблем со одржувањето на квалитетниот сон. Ќе заспиеме регуларно, на пример во 23 часот, ќе се разбудиме во 3 часот во текот на ноќта и потоа се вртиме, што се вели народски, во кревет, се мачиме 2 часа и така натака. Потоа и да ако заспиеме повторно, дополнителна штета ќе направиме, затоа што нема тука одмор, стануваме уште поуморни од кога сме легнале. Така да, кога дискутираме за несоница која што е проблем, тоа е нешто што се повторува во некој подолг период и се однесува на фазата на заспивање, на фазата на спиење или воопшто на квалитетот на или на должината на сонот. Значи, секое спиење помалку од 6 часа кај возрасен човек можеме да го констатираме како несоница ако се случува во еден подолг временски период.